Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Найвозлюблені во Христа Бога, браті і сестри, і ова година Христос Распнатиот і Воскреснатиот покажува голема љубов і милост спрема нас і благословува во домот на неговата пресвета мајка да се собериме и молитвено, а тоа значи духовно, да се подготвиме за влез во празникот од Великиот Пасхален пост. Во тие свети предели од животот на човекот, ќе се влегува со валкани нозе, бидејќи патот од подножието на Синај до врвот на Синајската гора е патот на спасението, и тој се поминува за време од Светата Четириесетница. Тој пат, кој што е патување по вертикалата од Божествената димензија, е пат на очистувањето и пат на осветувањето. Тој пат е пат на освободувањето на човекот од робството кон гревот. И затоа денешното евангелско читиво на најексплицитен можен начин, но и на најпрост, односно наједноставен начин, ни го кажа патот на спасението. Патот што води до светата Пасха Господня, до победата на животот над смртта. Ако бевме доволно внимателни, а бевме, бидејќи престојувавме во светата тиши, што ноќта сама по себе ја носи или ја да. Целите во молитва и разгорени од молитвата, како капината не со горлива, таму каде што Мојсеј ги симна своите обувки и ја истресе калта од своето тело, и бос и така очистен тргна да се сретне со Јахве лице в лице, да се сретне со Господа лице в лице и да го започне тој прекрасен диалог на човекот со Бога. Истото тоа, браќа и сестри, го правиме денес ние. Денеска ја пеевме покајната стихира до денеска и денеска закучно. Отвори ми ги вратите на покајањето животодавче. А денес вратите на покајањето, ширум се отвара.
za site nas. Што треба да се направи? Во денешното евангелско читиво Христос ни сообщува неколку кратки, но можно содржани поуки и совети, од кој што првиот и најзначаен и може да се остане при него и ни, секој друг збор би го доживеале како непотребен вишок. И се ова што јас досега го кажав, може би го заслужува истиот тој третман. Кои се тие златни зборови што треба да се запаметат и да се заклучат во срце наше за според нив, да се одвива животот во течењето на великиот пасхален пост? Ако не им ги простите гревовите на вашите ближни, и вашиот Отец Небесен нема да ги прости ваш. И обрат, ако им ги простите гревовите на вашите ближни, и вашиот Отец Небесен ке ги прости вашите. За да се прости гревот, треба гревот да се осознае како грев. Да се почувствува неговото смртоносно дејство врз животот на човеку. А оно што ќе го познае или ќе го осознае гревот и неговото смртоносно дејство, веднаш ќе посака да се одрече од него, да го згази под нозете своји. И не само што ќе го направи тоа со себе си, туку истото ќе го побара и од ближните, на кои што со гревот свој им сгрешил, ги повредил, ги оддалечил од себе си, им нанесол болка. Се очекува тоа што ние ќе го направиме со ближниот и ближниот да го направи со нас. Заедно да си подадеме рака, да си простиме и во Христа Господа да се измирим. И така измирени едни со други да влеземе во светите предели на Великиот пост. Тоа е пораката на денешното свето Евангелие во првата мисла запишана и прочитана од нас. А потоа Христос не соочува со опасноста нашиот пост да биде фарисејски применуван. Што значи тоа? Тоа значи дека зад формалниот пост да се скриеме себе си гнасните, нечистите, паднатите. Со срце смрзнато, скаменето, неспособно да сака и да биде сака. И затоа Господ не предупредува и ни советува
да не се преправаме дека постејќи многу страдаме, да не глумиме маченици измачени од постот, зашто постот не го постиме зарад другето, туку да го скриеме постот од другиот, за да го види Господ, зарад кого што го постиме. И тоа што во тајност ќе се случува со нас, Господ ќе го обзнани во јавност. Тој ќе го признае, ќе го благослови. И човекот што живе за да го прослави Бога, од Бога ќе биде прославен со венецот на славата, тогаш која ќе го изоди патот од подножијето на Сина до врвот на Светата гора. Повторно, не може да се побегне од споредбата со светиот пророк Мојсей. Светиот философ на црквата Григорий Ниски има напишано цела една теолошка расправа за животот Мојсеев, за неговото патување до врвот на гората, за таму да се сретне со Бога живиот, со Бога на Авраама, Исаака и Јакова, со Бог личностно разбран, поради што и не треба да не чуди дека човекот е исто така личност. Правен субјект, како што во нашите правнички расправи човекот се нарекува личност. И тој е тоа само затоа што е личност оној од кој што е создаден. И добар е, вели Свети Григорий Ниски, човекот, бидејќи е добар оној од кој што човекот е создан. И убав е човекот, зашто е убав оној од кој што човекот е создаден. И во тоа се согледува образот и подобието на човекот. А образот и подобието на човекот е образот и подобието Божјо, заклучува Свети Григорий Ниски. Тие вредности на човечката личност и на човечкиот живот треба да ги развиваме, да ги пуштиме низ филтерот на покаянието и постот, за да се избрусиме, да се исчистиме, како рудата златна што поминува низ огнот, за да се добие чистото 24 каратно злато. Потоа Христос не соочува со уште една опасност. Да не ја сгрешиме, да не го сгрешиме правецот на движење во нашиот живот. Правецот што Господ создавајќи не го определи. Правецот на движење. Правецот кој што на човекот му овозможува стекнување на духовни богатства, за кој што денешното Евангелие кажа дека ниту молецот, ниту ргјата има сила да ги изедат тие вредности. Кога ќе го сгрешиме правецот на движење? Тогаш, кога тие несмртни вредности од Бога дадени и ставени во целоста согласно со природата на човекот, исто така од Бога создадена, човекот ќе посака да создава и да
trupa, da gomila zemlji blaga. A za njih čuk medvjeta, bolec od jrđata gijada. Su nesmrtnite dela, ko što se dela na ljubovta, a samo posilata na ljubovta čovjek od so Boga se bogati. Se steknuva, se dobiva biletot, vleznicata za carstvo to nijest. I na kraju od dnešnjato evanđelsko četivo, Hristos mi go kaže to što najkuso može da bude kažano, a najdravoko i najsodržajno. Srceto na čovjekot je tamo kada što mu je bogatstvo. Ako bogatstvo na čovjeku se zemljite je troši, raspadljivi, menljivi, minljivi blaga, tamo mu je i srce. Ako čovjek od se bogati so Boga, i so site blaga što od Boga mu doajat na čovjeku, srce to na čovjeku mu je vo Boga i so Boga. A srce to je bezprostoren prostor, во внатрешните предели од битието на човекот, во кој што се сместува несместливиот Бог. Таму некаде е тронот на кој што седи царот на славата, дарителот на животот и спасителот наш Богочовекот Христос, кому е слава и чест во веки. Amém. Amém.